Што заради инфлацијата, што заради недостатокот на горива, што заради намалениот интерес за одредени дестинации, нормално некои летови се укинуваат, се прекинуваат, одреден период нема да се лета за негде. Меѓутоа, сите сме во комуникација, да кажам, ја следиме таа ситуација за било каде, било какви промени да има, навремено се известуваат туристите, каде што имаат резервирано, за каде што имаат купено авионски карти, истото се гледа да се пренасочува, значи навремено да бидат информирани. Нормално сите се прилагодуваме на ситуацијата која што настанува, не можеме да предвидиме сите. Се надеваме дека што побрзо ќе заврши ова и дека нормално ќе течат сите летови, меѓутоа не можеме да знаеме кои се политиките и одлуките на сите авиокомпании, што тие ќе одлучат и за каде ќе ги прекинат летовите или ќе ги пренасочат. Нормално за таму каде што има интерес и каде што има продадено, да кажам, веќе авионски карти, нема да се укинат летовите, меѓутоа каде што бил помал интересот, постојат такви можности. Или да се намали бројот на летови, да се пренасочат, на пример, ако имало по неколку летови во текот на неделата, да има еден-два. Е, така, да се намалат.